Значи, како што рековме, спортски журнал, имавме најава дека ќе имаме гостин во студиото, тој е тука на наше задоволство, без разлика што не е фудбалер, сепак се работи за фудбалот, е интересно, тој е нашиот познат фудбалски судија, кој вчера ја заврши кариерата, Зоран Костовски, Жере. Добар ден, добро дојдовте во студиото на Радио Пела. Добар ден, добро ве најдов, фала за поканата и поздрав до слушателите на Радио Пела. Да, прво од мене честитки за завршетокот на кариерата, една богата кариера, а дека ги заслуживте тие честитки, видовме и вчера на таа церемонија која сами ја приредија Оптинскиот фудбалски сојуз, организацијата, колегите и така. Што мислите за оваа свеченост пред почетокот на надпреварот? Благодарност до Општинскиот фудбалски сојуз, Прилеп, и воено до председател Маријан Стојковски, и заедно со колегите што ми направија овој последен надпревар во мојата судиска кариера, да се сеќам гордо. Да, видов тука имаше некои подароци. Ајде да ни кажете, да ни откриете што добивте и од кого. Видов еден дрес тука. Дресот беше од колегата што судевме долго време и најмногу во мојата кариера, Спирковски Горан, од Меѓународна судија од Лига Шампиони. Дресот беше од таму? Да. Од некој играч? Не, не, од Лига Шампиони, судиски дрес. А судиски дрес од Горан Спирковски? Да, да. Добро, одлично, една голема вредност. Да, да, точно така. Исто е пофалница и мали пригодни подароци, што сум благодарен на колегите од Едицина листа и колешките. Добро, таа свеченост може траеше долго и публиката аплодираше и малку беа изненадени, многу мина, не ви дава толку години за да завршите таа кариера. Да, не очекува. Но има тука еден лимит за возраста. 45 плюс. Добро, значи, како што реков, една богата кариера, но ја завршувате на вистински начин, ми се чини, бидејќи на градски стадион Гоце Делчев, каде што е најфудбалското место овде. Исто така и во едно финале кое го играа екипи кои од каде победникот влегува во третата лига. Па вчерашниот меч како ви помина? Обично се вели судиите ако не се забележителни, одлично се завршува работа. Така мислам. Вчера никој за вас не зборуваше. Точно така, вие бевте сведоци. Прав пребесте на первар, подобрата екипа победи и сакувам успех во понатамашното натпреварување. Значи, канатарци е таа подобра екипа, 3:0 против Гарван од Десово. Немаше никакви забелешки. Тоа е најбитно. А вие, да кажам, бевте покрај аутлинијата како помошник на Владко Илиовски, кој беше главен судија. Од другата страна на аутот беше Весна Спирковска, Тофиловска. Да, да. Значи тоа беше тројката. Да, да. Да кажам дека и четврт судија Смоковски Кирил. Кирил Смоковски и делегат беше Ѓорески и Жарко. Жарко Ѓорески, една екипа која придонесе за да се дели правдата фудбалска. Точно така. Колку беше тешко на последниот меч? Знаеме првиот е многу тежок, а последниот емоции, превладува емоции, значи дека последен натпревар. Али животот продолжува. Да, меѓутоа најдобро е кој ќе се заврши на добар начин кариерата. Точно така. А ова е еден преуспех. Без, што се вика, без дамка. Без дамка. Вчера немаше никакви спорни моменти. Фудбалерите чинам дека се однесува, иако најнизок ранг. Да, да, се однесува строго професионално и коректно, подадена рака и од гостинската, и од домашната екипа, и кон нас, и меѓусебно. Многу голема борба, меѓутоа и резултатот дојде некако 3:0 за еднава екипа. За ФК Канатларци. Канатларци. На трибината беше многу бурно. Прилепе гладен за футбол. Доказ. Да. Меѓутоа, да подсетиме пред неколку дена, кога се играше купот финалето на Македонија, и таму ви приреде чест, некој свеченост. Да, бевме поканети од Футболската федерација на Македонија, когато од председател на судите Димитар Мечкаровски да ни даде признание на мене и уште на колега Тецковски од Охрид, завршува се кариера
колегата Гонев и Грдановски. Значи сите познати судински имиња. Точно така. Добивте плакета од, да, таму, да, од Фудбалска федерација. Признание, што сме благодарни исто така. Но. Да. Сега кажав не за вчерашниот меч, меѓутоа тука имаме многу многу да зборувам, веќе донесовте со вас еден дневник, би го нарекол, на архива богата. Но, со фотографии, со исечоци од вестници. Точно така. Па што има тука да ни кажете? Еве, дали го имате тука првиот меч што сте го осудиле? Точно така. Првиот меч на 11.9. Ренова, на 11.9.2005 година, Ренова Цементарница. Главен судија Сперковски Горан, Петри Лиовски помошник, моја маленкост, втор асистент и четврт судија Смоковски Борче. Ама вие зборувате прв меч во прва лига? Во прва лига, да. А воопшто прв надпревар, која почнавте, во 90, која година беше? 97 година. Далечната 97. Да, Ценокосо, фака Црвена Звезда, од Ценокосо, фака Мукос. Тоа е Обштинската лига? Обштинска лига, да. Од адека почнуваме, сите стартуваме од база ни и Обштинската лига. Ајде да не подсетите како дојдовте на идеја да бидете фудбалски судија. Многумина сакат да бидат идоли им се фудбалериве, ако зборуваме за фудбалот. Дали имавте вие идол во некој судија, може? Прво почнав да тренирам од младинските лиги. А заигравте фудбал? Заиграв фудбал. Бранев, голман бев. Голман? Да. И случајна средба со Бог да го прости, вечна му слава на покојнио Трајче Маджовски. Нашиот легендарен судија. Нашиот легендарен судија меѓународен. Случајна средба, оте вика, не продолжуваш ко судија се, вика, со играва толку, вика, порно со судија, вика, ни треба суди. И така стартуваш од 97-ма. Недостаток имаше на суди, а судиска организација беше водена од Трајче Маджовски, да, сигурно. Точно така. А тој беше и на државно, и на државно ниво, во управен одбор на Фудбалската федерација на Македонија. Така. Значи, една значајна личност. Значи, некојаш, некои моменти, средби одлучуваат за понатамошниот тек на кариерата. Да, да. Може би ќе бевте и одличен голман? Не се знае. Како, колку време бевте на голманското место? 6-7 години. Младинска, младински категории, пионери, кадети, шо викам младинци, тоа имаше три категории, не е кој сега што се има помлади, пионери, пионери, кадети, млади, тоа е во три категории. Три основни категории. Три основни беа категории. Заиграв за Фатла Слави, бранев за Фатла Слави, заминав на ослужување на војниот рок во Рама. И после вречењето почнав со суди. Со случајната средба со Трајче Маджовски. Како ви изгледаше таа понуда, како ја прифативте? Ви се виде интересно тоа? Го сака фудбалот, го сака фудбалот многу. Да. И затоа ја прифатив понудата и... Значи, мора да бидам во фудбалот, ако не, треба како да знаеш, фудбалер, како судија. Да, да. И да ја сакаш. Таа работа што ја работиш, треба да ја сакаш. А не си и реков... да си посветен на таа работа. Да вложиш труд, да, да се одвикнеш некој работи. Но, еве, жаква да имаш. Еве, понуди имаат и други, ама ги одбиват. Еве, чисто да се сетам на, на каков начин. Многу ми велат, кој ќе им суди се и пресуди на две екипи, тој што губи секојаш ќе се лути, па од тој аспект, што барам јас да се мешам, да им пресудувам дали е офсайд, 5 сантиметри напред или назад, кој сега ќе гледа во тие 90, не 90 и продолжение, стотина минути, треба секоја стотинка од тие 100 минути да бидам буден и да ги следа, да го следам движењето и на топката, и на играчите, на се она што е на теренот. Будноста не е само на надпревар. Будноста стартува со самото делегирање за надпревар. Пример, среда или четврток, делегирање на надпревар, припрема за надпревар. Пред надпреварот, сати 30 минути, одиме на, на стадион, проверка правиме. Не е, е само надпревар. Значи подготовката, подготовката почнува од порано? Подготовката почнува со самото делегирање.
Какви се тие подготовки? Дали прибирате податоци, сознанија, каде ке се игра? За ке се игра, што се игра, кои играчи, ова играч склоне на такви работи, ова екипа, то клубите, што се вика, прв асистент, ако си втор асистент. Првиот асистент е претежно домашната група. Домашната група претежно. И од тука се очекува некој притисок? Нема, не подлегнуваш на притисок. Не треба да подлегнуваш на притисок. Како успевате да не подлегнувате? Тоа со текот на времето? Се фок... Не, се фокусираш на тоа што ти е на направар. Ако се обрниш на, публика... на техничкиот област, че ти го взема вниманието и ќе пропуштиш обсет, за кого ја од концентриран 90 минути плюс, кој што рековме, на превар. И тоа нас не чуди, еве, кога мала анализа би правеле, како успевате во тие 100 минути да процените се како што треба, бидејќи не е лесно во некои ситуации, еве и вар системот дури не помага некогаш. А вие без вар систем. Епа, без вар систем имав, најнапрво се подсет, там 2017 година, Ренова Пелистер 2-1, пренесува беше на Македонската телевизија. 89-та минута, играчов од Пелистер шутира, одира во пречка го, на линија и излегува. Нагурам Спирковски кој главен, му кажувам, игре не е гол. И коментаторов ја врајча снимкава, гол, не гол, ама за гол треба да ја помени со целувем топката. И бе во право, уште пред варо да се донесе. Да. Тоа ми зборува. Тоа е работа која се концентрира на превар. И ти интересира бели и црвени. А коментатор, што кажуваш, тој тврдеше дека е гол? Да, да. Иако имаше да разполагање и стигна. И контролорот директно влезе, кажа дека сум испремен, дека во право сум. Тоа по големо задоволство нема од судијата, да, кога да, е секојаш во право, да, праведни се одлуките, да. Нема кој да се лути. Да, точно така. Добро, значи, аут судијата има задача да пресудува и офсайд, но да сигнализирате некогаш и фаули кога точно, сте поблиску, отколку тимска работа. Главниот судија. Судењето тимска работа. Дали има казнен удар во близе на нашот фаул, да му... Али треба да види на исто... Имаме со колегата главен исти критериум. А претежно така е. А да се усогласите во критериумот? Да, со критериумот. Критериум има некој со различен критериум. За мене, например, фаул е, за другиот не е. Али треба дали ќе се допушти и поостра игра? Да, точно така. Оти некојаш и публиката се нервира ако многу има сецкање на играта. Да. Па гледаме сега во последно време, за разлика од минатото, еве да направиме споредба. Еве, што е тука во прашање? Че гледаме некој натпревар сега врвен на телевизија, каде што првиот фаул е во 25-та минута. Па во Лига Шампиони се случува и одденат и од другата екипа да има негде, пример, 15 прекршуци во теко на натпревар. А кај нас во нашето првенство или општо, во 15 прекршуци во едно полувреме. Значи, споредбата сепак, ако ја направиме, ние водиме во бројот на прекршуци. Да, точно така. Се уште сме далеко. Али суди да се стремиме на подобро. Добро, имаме ние сега контакт многу со европските надпреварувања и наши суди одат на европска сцена, па сигурно дека и тоа придонесува да се приближуваме полека. Еве, некојаш се прави споредба, дали имаме подобри фудбалери во Македонија или судии? И едното и другото. Бидејќи, еве, фудбалериве и на Европско првенство поедува. Успех, да. Ја совладавме Германија, Романија беше под нас, ја совладавме Италија, па и со Португалија дадовме отпор. Многу силен отпор. Цел свет гледаше тогаш што ќе направиме и така натаму. А и суди имаме на меѓународна сцена. Точно така. Еве го спомнавме и Горан Спирковски. Горан Спирковски кој беше меѓународен судија, точно така. Во исто и председател моментално јошо е на судиската организација при Мечкаровски. И моментално Ставрев Александр Ставрев,
и са плюс се и од Скопје на главна листа Стојчевски моментално суди на Европско првенство U17 во Израел. Да, и тоа е актуелно. Да, да, и тоа е актуелно. Многу интересни надпревари. Да, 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 да. Значи, имаме, со што се пофалиме, и на судиски и план. И на судиски план, точно така. Добро, Трајче Мачовски го спомнавте, дали имавте почести средби со него, некои совети да примите? Добро намерни совети во просторите, во канцелариите на ОФАСа, со станоци понеделник, секој понеделник ги удржувавме и грешки да ги подобруваме, да ги отстраниме, да одиме за напред, случки што се случувале меѓу колеги. Разменувавте сигурно и мислење? Точно така. Бидејќи грешките се составен дел точно, и на судењето не може, бидејќи публиката некојаш нереални се очекувањата, судијата никојаш не смее да погреши. Само како што рекаме, многу подобро е за дена прва или за судијата, кој не е приметлив. Да, а ако се зборува цела недела за него... Не чини. Тогаш не чини. Обично се дискусиите околу тоа дали е пенал, дали е гол, дали влегла топката внатре надвор, дали било офсайд. Концентрацијата, посветеността си го носи се своето. Ако си присутен 100% на надпреваро, нема шанси да погрешиш. Минимални се шансите. Ако ти на друго место, што се вика одлечено вниманието, гарант ќе погрешиш. Да. Е, сега се сеќам на многу ситуации, кога ви гледав овде во Прилеп, обично на пријателски надпревари и некој на првенствени вие судите на надвор од Прилеп. Меѓу 11 победа првенствени. Да, или кога играат два прилепски да, ривали. Да. Да, сигурно. Меѓутоа се сеќавам, па како ви успева еве овој момент, ќе го истакнам. Потоа се сеќавам на вашето судење. Обично судите ваму близко до публиката, значи веднаш до домашната клупа, значи како прв да. Асистент, и покрај тоа што внимавате на играта, на офсайди, на фаули, на аути, дали е гол, рековме, дали не, и така натам, се што е во ваша надлежност, стигнувате и да обрнете внимание на некој од публиката која ќе ви каже: а зошто беше офсайд, овој влезе деветката, осумката беше понавам, и вие имате време и да му објасните и да гледачот што се случило накратко и да, да биде прифатено со задоволство ова ваше објаснување. Претежно тоа не сум го правил. Јас имам слушнато. На некој на пријателска, на превар, да. Во прекин играта тоа било. Да, во прекин играта. Отинеш ако да му... Не во текот на играта. Затоа во прекин играта, ама се избегнува такви конверзации. Не се препорачливи. А дали, например, кога некој реагира од екипава која, да речеме, прима гол во тој момент, дали тука имате должност да објасните нешто? Не, нема потреба да се објаснува. Нема потреба да се објаснува. И паметно е да не влегуваш во вербални дуел со... Тоа е, значи, непотребно? Не. Самото твое, на главниот судија свршето му е, а на асистентот знамето. Со тоа се докажува. Гледа... Сувишно е се тоа. Изборување, гестикувација, на што се викаме на рана, солда до туриш. Не е препорачливо. Не е препорачливо. Меѓутоа гледам, еве во премиер лигата, таму има некои суди, дали тоа е нивни стил на судење, каде што влегуваат во некоја дискусија, ние не знаеме што зборуваат, со капитенот или со некој што добил жолт карту. Стилно да објаснува, деме прв, втор, трет, прекажу, четвр, се применува и почнува да се применува и кај на сам во Англија претежно сака да се објаснува колегите. Тоа е некоја традиција, традиција прозосно претер... на нивниот менталитет. Да, менталитет, да, точно така. Добро, значи се прилагодува ситуацијава спрема каде она се одвива... Точно така. ...на преварот. Точно така, ти имаме на превари, со, претежно, како што напоменав, со Спирковски горе, многу на превари, ги имаме она, што викаме македонското класико, Вардар, Пелистер, судено, Пелистер, Вардар, на во повеќе... Кадо што тензијата е голема? Да, во повеќе наврат и на Тубекав и на арената. Еве, би издвоиле некои надпревари, еве, што ќе ви бидат постојано во спомен како најдобри. Еве,
класико што викате вие, Вардар Пелистер, тоа би било во Македонија. Вардар Пелистер, да. Финалето на купот. Финалето на купот, втори мај 2012, што се одигра во... Пред 10 години. Точно така, пред 10 години во Штип, помеѓу екипите на ФК Работнички и ФК Ренова, кај што заслужена победа на ФК Ренова. Ренова победи? Да, и господи купот тогаш. И забелешки кога нема никој, исто тоа на вчерашниот натпревар. Па нема поголема сатисфакција кога на крајот ви се доделуваат оние медали за спомен на некое финале, а и публиката аплодира. Точно така. Да ми кажете, се навративни на почетоците на вашата кариера 97-та година. Да. Кои ви беа желбите, очекувањата за кариерава и дали се остварија? Да. Чега ми врни с главата ми го мина така мисли, то што си го оспарив ко цел. Значи да судите највисок ранг? Да. Од државниот фудбал, фудбал во ова држава, највисок ранг тоа значи прволигачки надпреварија, дерби, дуели и финали на купот, па тоа повисоко нема, освен овие што се на меѓународната да. Сцена. Може би и тука еден исчекот можевте да направите. Но и со вас сте задоволни, сигурно. Задоволни сме. Со вас и тогаш, да не спомнам, на помош на меѓународна беа Кировски, кој исто така сега е во судиски одбор, Негриевски. Беа тоа што моментално судија асистенти и Любовни Крстецки, да го спомнам, од Битове, на помош. Во таа генерација кој требаше за на меѓународна сцена. Да, може би некојаш фалате нијанси, меѓутоа тоа е тоа. Најдобро е човек да биде задоволен од оно што го постигнал. Скромност. Не само во оваа сфера, секаде во живото. Па дали имавте некој идол вака од судиве кои бе се асистенци кои гледаме по телевизиве? Онака, сам себе што се вика. Кои суди најмногу ве бедисуваат, е од која лига? Премиер лигава или примера во Шпанија? Италијанска лига? Италијанската лига. Репер Колина ни сум кој судија и се шо е во... Долго време поминал. Долго време, да, да. Тој се повлече, меѓутоа и сега е активен во УЕФА и во ФИФА. Лахос шо е од Шпанија, да го спомнам. Овде поблиску на Балканов. На имаме судин сигурно. Мажичо беше на меѓународен исто од Србија. Да. Јас се сеќавам дека Прилепчанец судел и во финале од купот на шампионите, сегашна Лига на шампиони, тоа е Петар Перула Костовски. Перула Костовски. И тој асистент. И тој е од Прилеп, мислам, по тебе. Од Прилеп? Прилепчанец е? Да, да. Меѓутоа тоа живеел во Скопје, затоа го пишувале дека е Скопјанец. И некој Перула Костовски да од Прилепе, да. Тој со Маджорски се двајцата најголеми суди во историјата на Прилеп. И непобитен фактор е тоа. Да се суди финале на Лигата на шампионите помеѓу Ювентус и Ајакс. Врв во кариерата. Пред 100.000 гледачи, тоа е врв на кариерата. И пак ни една забелешка за тоа финале. Не приметли судите. Да, да, да. Значи, ќе не останат како идоли, еве, тие предходни генерации суди, почнувајќи од Пело Костовски, па да не го заборавиме и Самарджиовски, Александар, да, да, која бил судија, и многу други има, и Стани Сављевича, и уште го гледаме доја. Еле, ја да има Прилепот, секогаш има суди. И секретарот и мене... на ОФАС Прилеп сега, да, Петри, да, Лиовски, беше да, обечен, да, судија. Беше на главна, па после на асистент. Цане Конецки, да, да, Цане старите Конецки, сигурно да, се да, сеќават да, на него. Значи, сме тука, имали... Да, да, имаме и колешки. Дали сега... Белевачковска... Каква е состојбата сега со судиска... Има. Судискиот кадар во Прилеп? Моментално имаме 30 суди. Не... 30 суди? 30 дали се доволни ти? Да, да. Да стигнат секаде? Се стигнува, има четврта лига, општинска четврта лига, кадети, младинци, регион, се стасува. Преме напори и има отворен конкурс кој сака да за судија. Да пристапи. Да, да. Отимаме кошорка, да ме прекинавте. Имаме женски суди меѓународна Велевачковска, тука е
конецка ни финалите на купа што го судеше. Вчера што ви беше Спирковска Тофиловска, да. Везна. И параниаме судено и на прва лига и втора лига со Спирковска. Значи имаме и квантитет, но и квалитет. Да, точно така. Еве овие нови суди што сакаат да бидат младиве, кој ќе работи со нив, кој ќе ги обучува, како оди таа обука? Со тренинзи и му ставаме на располагање. Само волја и желба, ако се сака. Дизер за желба и волја. Значи, никс пракса да се напредува. Сигурно потребна и теорија, бидејќи правила вас не се толку едноставни. Правилата треба да се учи, а? И тие се менуваат од време. Се менуваат од време на време. Кога сега со играта со рака, актуелно е, оти многу на публиката не можеш. Која игра со рака? Тоа е спорно, често топката удира, топката удира. Дали топката која ќе го удри или тој која ќе ја удри топката? Само, има ли разлика тука? Сами си подадов, тоа говори прашање на зов. Добро, но се уште полемики се. Не се полемики. Меѓу обичните гледаш. Да, близината, одвајната, волумено на телото, волумено на, дали е зголемува. Кога било најтешко еве да се подсетите да донесете некогаш одлука, бидејќи се случува човечки, некогаш да има некоја дилема дали е нешто или не е, дали е офсайд, дали не е. Ако си добро поставен, сконцентриран, нема шанса да промашиш во одлуката. Ако лебајнето и тешка одлука, кога не си сконцентриран и кога не си присутен на превар. Значи, психологијата е тука во прашање. Точно така. Добро. Со дневников нешто уште поинтересно тука. Како ги собиравте овие? Кој ви ги собираш сами? Сам си ги собирав. Ова е вреден дневник. Негде околу, околу 400 на превари прва и втора лига. Башка. Ги бројавте, значи... На 450 на превари се. Во првата и во втората лига. Да. Од 2005-та, не рачунајќи ги напреварите во трета лига, младинска, на женскиот футбол. Дали имаме фудбалери воспитани, коректни, што ги прифаќаат од луѓите? Да. И дали имаме и поинакви? Имаме. Се поредки се? Поредки. Поредки се воспитани, знаеви, че се сите гледаме футболи, сите разбира футболи. Не е употта некога да му е... Земаш, шо ви хаме. Попусто да трча некој да залага. Меѓутоа, порано ете, имаше некој важа за нервозни фудбалери, па уште од првата минута се прави притисок кон судијата и така натаму. Како се следувате со такви поединци? Си припремата, како што рекламе, со самото делегирање се припрема за натревар. И ги знаеш, и се пристапо кон тој играч. Ризичите места. Се знае, друг е, кој мирните играчи друг е. Али на обшто задоволство, не би да сите задоволни, кој што рековме, да не сне приметли судите. Добро, што друго да кажеме во врска со кариерата? Кој најголем тим сакавте да му судите? На пријателска следба, победа меѓународни имаше пријателски одиграно. Чинам дека со грците, да, со грците. Со Крекира, имам судено, да, ко главен судија. И дали грците беа задоволни од... Задоволни беа, да. Арбитража? Да, 2-1 заврши над преварум. Значи, и меѓународни, ама пријателски. Пријателски, беа, да. Овде каму Прилеп. Да, ова 2004 година. Сега да ме прашам вака, завршувате со судискава кариера, но... Чинам дека не сакате да се отделите од фудбалов. Дали има место и со нешто друго да придонесете во фудбалов, да се ангажирате? По завршување на судиската кариера се треба се да ме препава во контролор. И пак, значи пак ќе ве гледаме таму. Да, само на трибина. Ќе ги оценуваме колегите. Или делегат контролор? Да. Така како вчера што беше Жарко Ѓорец. Да, точно така. Значи, од наредната сезона да ве очекуваме тука? Да, од наредната сезона 2022-2023. Е, сега, разликава сигурно е прилично голема од судија на теренот до ова седење на клупата. Точно така. Или на трибина. Убавото е, че се навратам на
Горан Спирко Скобавот е дърси на терен. А сега ова како службеничка работа? Точно така, како службеник. Добро, ама пак одговорно е да оценувате... По-голем одговорна си, шо се вика, четворица ги оценуваш. Какви се тука критериумите за оценување на, на судењето? За нечие судење? Вие како делегат или контролор? Уште нямам стапена во тие водите. Треба да... А, допрва семинар, треба да... Допрва, да. Ама сигурно дека не е нешто запознато. За вас непознато. Не, не е баук. Точно така. Да, да. Сигурно во кариерата сте добили и послава, но и највисок оценка, најчесто пати. Зато вие богата кариерата. По висок оценка, шо би го спомнал на преваро Ренова Перистер, кој главен судија Спирковски, јас, прв асистент Смилковски Маријан, четврт беше Кирес Маковски, а контролор на надпреваро, кој контролор на надпреваро не беше Маријан Ристески, сегашниот комесар тој за судија. Да, да. И 8-6 на тој надпревар. И тој беше актуелен во тоа време кога судеше, па победа, Силекс, имаше дерби надпревари. Претежно во Прилеп. Ацуле беше покоен Александар Забрчанец. Ацуле го спомнавте. Вие во тоа време од Ацуле судевте, да, да, а победа беше многу силна. Силна, јака. А колку е важно овде во Прилеп да имаме и силен фудбалски клуб? Многу е. Многу е важно и многу е многу од користи. Значи, угледот е во прашање, да, рейтингот на Прилепскиот футбол. Друго е кој ќе имаш, како пример, да го заеме на Скопје, ќе има 3-4, што се вика... Прволигаш. Прволигаш. Во времето го судеме. Варда, значи, Работнички, Македонија, значи, Слуга, Јово Магнат. Значи, поинако се гледа, те гледа, да. Бидејќи многу пати го подценуваат Прилепскиот футбол. Ајде, вие немате Прволигаш, па и немате ни суди, и така се тоа во еден кош. Значи, да очекуваме на контролорскава или делегатската позиција, да видите. Сега моментално колку контролори и делегати имаме од Прилеп? Моментално се 4 или 5 контролори на единствена листа. Доволно сте? 5 или 6, мислам, да, спрема броја на клубој шо е. Случи има се тој, прва лига, втора лига, како имаш трета. И затоа има клуч колку ти следува контролори. Инаку на телевизија колку често гледате фудбал вака или вршите некои анализи? Многу. Фокусот ви е секогаш во судиите? Претежно. Најчесто? Претежно. Гледам и фудбал, но претежно и судиите. Дали имате клуб за кого? Дали имате? Реал Мадрид. Добро. Класки, уште од времето кој играше Хуго Санчес. И голман кој беше, се сеќа Франциско Бујо. Тоа е доста одан. Колку големината на еден клуб влие судиите, односот на судиите кон него? Например, се смета дека за Реал Мадрид тешко некој да го оштети судија. Припремата е битна. Кој судија во мојата кариера важела девиза. Плави и бели. А не името на клубот? Точно така. Па добро, еве, игравме ние на Европско првенство, таму третиот надпревар кога го одинаме со Холандија, имаше некој спорен момент за голот првиот што го примевме, бидејќи Панде беше во напад и сите викаа да беше обратно Холандија да напаѓаше, ќе беше фаул за контрата да не се изведи од Македонија. Но вака Пандев очигледно, барем таков печаток добив на оние снимки од сите агли, дека имаше старт врз него, но продолжи акцијата контра и ние примиме гол, а до тогаш Македонија беше сосем равноправна, дури два гола постигна поништо неоправдано заради офсайд. На семинарите ние укажа, мислам, ние кажа таа ситуација, од УЕФА сите пратени слайдови. Како поука беше? Не поука, општо дека исправно од колегата. А, дека исправно беше? Значи ние гледаме малку... Навивачки. Навивачки. А сепак како да имаше некој старт? Се избегнува сам поново лесни фаули или со мала интензитет да не се свират. Кој што преска, дали напоменавте, да се дозволи фудбал, да нема сецкање. Оти се губи драшта на фудбал.
ете, имаме понекош и пристрасност, си ја сакаме нашава држава. Точно така. А и Пандев како звезда, наистина голема. Колку еве авторитетни се тие големи имиња фудбалски, не само клуб, туку и поединци, како еден Пандев. Дали полесно се свидат фаули почесто на такви звезди? Затога не. Пред на прва рок, што не помена. Анализираш. Сите си исти анализираш. Склон на пајдјање, на повреди, на глума. Зато анализираш. Самото делегирање се преаш анализа. Ти му правим анализа како да настапиме. Отиние сме екипа, како што и плавите црвене, така и ние, нашиот тим и тая екипа, што ние мислиме дека ние треба да победиме. Дали има некои фудбалери склони да влегуваат во офсайд, па си викат, ако 10 пати влеза во офсайд, 9 пати ќе ми дигне, еднаш да не дигни и гол. Да, таков пример имам со Блажевски. Со кого? Блажевски во Вардар, шо игра. А, Блажевски, тој е многу брз играч. На времето уште, кој играше во работнички. И Голгетер. Да, и Голгетер. Судевме на арена работнички со Металург. Тогаш играше за работнички. Уште не сам на та публика, ама трета секунда, што се вика со самото забивање, контра гол дава. И сите вика, офсайд, не офсайд, ја гледам и снимката дека исправно мојат одлук. Брзината негова, придонесуваат впечаток погрешен, дека мислат дека бил во офсайд. За Изаки се збруваше, еве, како исключителен човек. Таков, буквално таков играч. Изаги, сите мислеат дека е во офсайд, секогаш по секоја акција, но еве тој постигнуваше и голови често пати. Па дури и Фрекар му извадува, ми се чини, мистер гол офсайд, така да, нешто. Да. Значи има и такви специфични играчи. Така. Сега барате нешто во тој нешто, дневник? Во дневник кој не еден надпревар, ке шо со колегата 18 офсайди досудивме. Имаше на превара. Тоа е на голема бројка. Да, 18 обседи. На што се должи се тоа? Таква тактиката му беше таа. Значи статистикава покажа. Дали се задолнел до информирање во на новинариве за вашиве на превара? Да. Немаше некоја пристрас си тука? Не. Кој ќе си ја тереш работата? Значи новинарите знаат тоа да го ценат. Да. Еве гледам доста од вестници од македонски спорт. Македонски спорт кој бевте и вие дописник. Да. Убаво времена. Убаво време беше и кога имаше вестници, сега македонски спорт нема спортски вестници. Сите мислат дека доволно е тоа што се информира вака на преку порталите, преку електронски, нема бар пишанио медиум си е пишан медиум. Еве, ако не беа овие вестници, не беше да имате дневник вие. Точно така. Добро, значи 18 офсайди. Да. Тоа вие е еден рекорд? Буквално рекорд, да. Значи, отплика по 9, вие 9 колегата... така некако беше. Дали би се случило главниот судија да има забелешки на ваша одлука некогаш да ве коригира, да речи вака и вака, јас ви... Претежно во мојата кариера не. Не се случи. Грото кариерата суди со Спирковски Горан. Како поминав тебе со Горан Спирковски, една легенда судиска? Што ви се бедиса во неговиот пристап, како главен судија? Пристап, она предна превару, како што рековме, скромноста негова. Честноста? И честноста. А честноста на прво место, да? Точно, така и то, ко тим го имавме. Дали се гледа оддалеку кај екипиве дека некои судији се честни и нема што да очекуваме друго, освен честно делење на фудбалската правда? Претежно се така. Редко е. На времето, мислам, не ги зачека така. Нечестните, шо викаме. Ама тие времења се поминат. Да. Значи, за секој натпревар се очекува максимум од екипите. Екипите, ако потврлат, може да се извадат... Да, и вината да не бара во судите. Кај судите, обично е така. Кога некој финансиер на клуб толку пари ја обезбедува, им вели на состанок, зошто изгубивте на тој надпревар, потврливте, тие велат, судите, ете, не оштетија, не беше досуден фаул, алиби, тоа е алиби си бара.
се бара надворешен фактор. Да, најуго е либи. Добро, Костовски, ви благодарам за учеството во нашата емисија на Радио Пела. Благодарам и за поканата. Исто така успешна кариера како што беше судиската и како контролор ви благодарам делегат. За поканата. И повелете повторно кога тука, има некој ви повод. Ви стоам на располагање. Благодарам за поканата. Благодарам. Сега одиме пак со музика и понатаму со фудбал, ракомет, пинг-понг.